уживање за присутните, изведувајќи оперски арии, денес во концертната сала на Музичкото училиште во Тетово. Приреди Александра Коцевска, мецо-сопран и професорка по соло пеење во Музичкото училиште Илија Николовски Луј во Скопје. Коцевска на сцената беше придружувана од нејзиниот колега, пианистот Глигор Гелебешев. На нејзиниот репертоар се најдоа оперски арии од Моцарт, Верди и други оперски композитори. Земавме Верди, земавме Кармен, Жорж Бизе, Самсон и Далила, Сен-Санс, така да имаме Меркаданте, старокласична арија, Масне, Жил Масне, гледавме да бидат така опеана љубовта, страдањето, значи бесилките во самите драмски улоги што ги имаат самите оперски арии, да ги изнесеме во најдобро светло колку што можеме. Коцевска пред нашата камера посочува дека изведувањето оперски арии е вистински предизвик. Знаете како, голем предизвик е. Навистина, оперските арии се голем предизвик. Ова е мој прв концерт со оперски арии, бидејќи до сега сите концерти за овие 8 години што сум ги имала биле соло песни, бидејќи самите оперски арии носат драмско дејствие од оперите и ние треба секоја улога, значи, да ја доловиме и да ја прикажеме кон самите слушатели. Тука веќе е навистина голем предизвик, бидејќи секоја оперска арија си носи свое драмско дејствие, а тоа драмско дејствие треба од една улога во друга улога во текот на самиот концерт, едноставно треба да се внесеш, да го прикажеш и не е така лесно, бидејќи се пеат на француски, се пее на италијански јазик, сите тие јазици некако не можеме, нели, ние да ги зборуваме, мораше да се преведуваат песните, морав либретото на самите опери да го прочитам убаво, да видам што всушност е улогата на самата таа арија, да речеме, и предизвик, голем предизвик, меѓутоа премостување од едно во друго, прикажување на чувства, некогаш негативни, некогаш позитивни, некогаш разнежнети, би рекла, е навистина предизвик, конкретно за мене како професор по пеење во Музичкото училиште ДМБУЦ Илија Николовски Луј, а воедно и како концертен пејач. Концертот на Коцевска во Тетово се изведува во рамки на проектот Концерт на оперски арии за мецо-сопран, поддржан од Министерството за култура. Наредно, во рамки на проектот, дуото Коцевска-Гелебешев ќе настапи во Свети Николе и Велес.